Почитувани, Социјалдемократскиот сојуз од самиот почеток на склучување на договорот за рудникот со Евромакс Ресорсис беше против и го поддржуваше раскинувањето на договорот. Тоа го покажуваат низа активности преземени од страна на општинската организација на Социјалдемократскиот сојуз на Новосело. Јавни трибини и пресови се во насока за раскинување на договорот. Социјалдемократскиот сојуз застана на страната на граѓаните, пред се во интерес на нивното здравје, кое сериозно ќе беше нарушено со отварањето на рудникот, и тоа со узурпирање на природните богатства, како предвиденото сечење на 1500 хектари шума, користење на питка вода од резервоарот на село Иловица, а да не зборуваме за прашината која ќе се создава при ископување и дејството на цијанидот кој се користи при самото ископување. Социјалдемократскиот сојуз како одговорна партија го слуша гласот на граѓаните и се залага за нивните потреби, и за нас нивното здравје е врвен приоритет, а исто така и почитувањето на законите. Социјалдемократскиот сојуз застана тогаш на страна на граѓаните и сега, а тоа го покажа со раскинувањето на договорот за рудникот од страна на владата предводена од Зоран Заев. Почитувани жители на општина Босилово, почитувана јавност, денешниот прес на општинската организација СДСМ Босилово е со цел за афирмација на одлуката на владата за едностран раскин на договорот за концесија и експлоатација на минерална суровина, рудина бакар и злато на локалитет Иловица во општина Босилово. Најгорливата тема во нашата општина, што ја затекнавме 2016 година, односно 2017, беше потенцијалниот рудник на Иловица и Штука. Рудникот беше пред отварање и експлоатација. Пред неколку дена, владата на СДСМ и коалицијата, премиерот Зоран Заев, го почитуваа гласот на народот и рудникот е стопиран. За СДСМ интересот на граѓаните е на прво место. СДСМ застана на страната на граѓаните. СДСМ е на прав пат и во поглед на заштитата на животната средина.